Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Емитуваме вести. Повторно се зголемува бројот на нови позитивни од COVID-19. Во изминатите 24 часа, 33 нови случаи. Институтот за јавно здравје денеска регистрира 22 оздравени пациенти. 2 во Скопје, 6 Куманово, Штип 3, Прилеп 7, Тетово 1, Струга 1 и Кочани 2. Во изминатите 24 часа направени се 332 тестирања, а потврдени се 33 нови случаи на COVID-19, и тоа 11 случаи во Скопје, Куманово 2, Штип 1, Прилеп 5, Тетово 2, Велес 9, Битола 2 и Крива Паланка 1. Досега во земјата се направени вкупно 18168 тестирања на COVID-19. На пат кон клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби во Скопје почина пациент од Велес на 70 годишна возраст, кој од 4 мај бил хоспитализиран на инфективното одделение во болницата во Велес, а поради влошување на состојбата бил пратен во Скопје. Вкупната бројка на COVID диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 1572, бројката на оздравени пациенти е 1079, починати 89, а во моментот бројот на активни случаи во земјава изнесува 404. Министерот за здравство, Венко Филипче, вели дека утре ќе се знае дали ќе се релаксираат рестриктивните мерки. Бројот на тестови се намалува заради тоа што нема пациенти. Но веќе влегуваме во една следна фаза на епидемијата, во која што почнуваме да тестираме одредени ризични, критични групи на граѓани, а кои што се целосно асимптоматски, со цел да откриеме евентуални асимптоматски носители. Значи сега се ослободени капацитетите на лабораториите и веќе од следната недела ќе почнат да се тестираат според проценката на ризикот на епидемиолозите, вработените во градинките, во јавните служби, јавниот градски превоз, во здравствените установи, понатаму уште некои одредени критични групи на граѓани за кои што сметаме дека е сега во оваа фаза исклучително важно да се откријат асимптоматски носители и со тоа да се спречи ширењето дополнително на болеста. Така да ќе почекаме да видиме какви ќе бидат бројките и анализите утекот на утрешниот состанок, какви ќе бидат препораките за олабавување на мерките од почеток на следната недела, веќе препораките како препораки начин на кој што треба да се функционира во одредени сектори, како економските оператори во тие сектори треба да организираат работата, се спремни. Тие беа дадени на увид токму на нив да дадат некои сугестии. Меѓутоа, кога сето тоа ќе почне и по кој редослед ќе узнаеме во текот на денешниот, односно утрешниот ден, па врз основа на тоа може да носиме и некакви овој други заклучоци и други планови. Економијата колабира, обвини денеска лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски. Додека буџетот слабо се полни, додека буџетот крахира, и додека не убедуваа дека блескаме, па потоа одиме во амбис, па повторно блескаме. Безмилосно се трошат пари од истиот тој буџет и се реализира буџетскиот дефицит во вредност од цели 7,4 милиарди денари или приближно 120 милиони евра во обид да се корумпираат гласачите во првите 3 месеци, а тоа коинцидира со периодот пред реализирањето на веќе одложените предвремени парламентарни избори. Почитувани сограѓани, потребни се не само мерки, туку и цел еден систематски план како да се излезе од кризата. ВМРО-ДПМН предлагаше многу мерки, кои или делумно, со големо задоцнување се прифатија, или беа целосно примитивно игнорирани. Забрзо, ВМРО-ДПМН, бидете спокојни, ќе понуди нов план, сеопфатен план од мерки, како да се излезе целосно од кризата и како да се врати македонската економија на победнички патеки. Тоа е одговорно несување, затоа што сметам дека неодговорноста и несериозноста на Зоран Заев и неговите луѓе не водат како држава во амбис, а штетите во економијата се навистина во овој момент непоправливи. Без силна економија нема силна држава. За среќа, овој темен и тажен период за нашата држава ќе заврши за неколку месеци, а тогаш што чека многу работа и подобри времења. Ви уверувам дека ние тоа можеме да го направиме. Бидете спокојни. ВМРО-ДПМН има план
за обнова на Македонија и вистинска Македонија онаква каква што ние сакаме да ја гледаме. Мицковски математички прецизно да пресмета колкава е разликата од 8160 до 100.000 невработени, порачаа од СДСМ. И во време на здравствена и економска криза, Христијан Мицковски знае само за лажни вести и деструктивност. Последната лага на ВМРО ДПМН е Мицковски, е дека поради кризата од коронавирусот, 100.000 лица останале без работа. Оваа лага е официјално демантирана од институциите. Агенцијата за вработување вчера соопшти дека од 13. март, денот кога започнаа превентивните мерки, па до 30. април, невработени останале 8160 лица. Од нив повеќе од половина, односно 4279 лица, останале без работен ангажман поради истек на договор на определено време. Тоа е огромна разлика од лагите на Мицковски. Мицковски, да каже математички прецизно, колкава е таа разлика. Мицковски нека пресмета и нека каже колку илјадници работни места тежи неговата лага. Колку е разликата од 100.000 до 8160. Нему е прв пат на Мицковски да шири лажни вести и невистини. Исто така Мицковски лажеше дека имало само 100 теста за коронавирусот, а од тогаш се направени илјадници тестирања. Почитувани, ако Мицковски се дрзнува да лаже и манипулира со бројки, кои се лесно проверливи, може да предпоставиме за што се излажал и за што се е подготвен да излаже. И покрај тоа што нивните лаги секогаш се официјално демантирани, Мицковски и ВМРО ДПМН не се откажуваат од пласирање лажни вести. Тоа е нивниот единствен начин на делување. За таквото нивно неодговорно, несовесно и несериозно однесување, оценката ќе стигне од граѓаните. Нивните лаги и деструкции повторно ќе бидат поразени. Председателот на владата, Оливер Спасовски, во видео порака во чест на 7 мај, денот на полицијата и безбедноста, истакна дека оваа година, овој ден се одбележува во вонредна состојба заради здравствено-економската криза, предизвикана од коронавирусот. Почитувани полициски службеници, почитувани вработени во Министерството за внатрешни работи, почитувани граѓани, оваа година 7 мај, денот на полицијата и безбедноста, го одбележуваме во вонредна состојба заради здравствено-економската криза предизвикана од коронавирусот. Улогата на полицијата во спроведување на одлуките и мерките на владината стратегија за запирање на ширењето на вирусот е огромна и од исклучителна важност. Посебно охрабрува дека на вистина сме ги донеле правилните одлуки, зашто деновиве говорат и бројките на намалени случаи на заболени. Особено сум горд што ова е успех и на воспоставените норми и концепт за јавниот мир и безбедноста како гаранција за заштитата на човековите права и слободи. Овој успех е резултат и на воспоставената силна институционална свест и структура како брана против сите тенденции на корумпирање на безбедноста и против ставање на полицијата во функција на злоупотребата и незаконито работење како што беше до пред 3 години. Во таа насока, еден сериозен и значаен дел од енергијата и мерките од реформите беа посветени примерно на генералното подобрување на материјално-техничките услови за работа, токму на оние од кои што зависи спроведувањето на правото и законите, а тоа е полицијата. Во нивното реализирање се водевме од фактите дека интегритетот, опременоста и статусот на полицискиот службеник се императив без кој што е невозможно спроведување на каква било системска реформа во тој домен. Дека постигнавме многу, најдобро сведочат домашните и меѓународните анализи и истражувања кои потврдуваа дека Република Северна Македонија воспоставува професионална и стручна полициска служба која што е определена да биде реален и доверлив сервис на граѓаните. Затоа со право веруваме дека во наредниот период ќе продолжиме да ги јакнеме севкупните капацитети на Министерството за внатрешни работи за уште подобри резултати во работењето на сите организациони единици. Нека ни е честит 7 мај,
денот на македонската полиција. 50 дена се доволни за да се реализира изборниот процес, вели председателот на Државната изборна комисија Оливер Дергоски. Значи, не е прашање колку денови требаат на комисијата, да прашање на закон, значи на имплементација на законските одредби во изборниот законник и во повеќе наврати сум кажал дека за да се завршат сите тие действија се потребни 50 дена отприлика, нешто плюс-минус, меѓутоа во главном 50 дена се доволни за да се спроведе целиот процес. Изборниот законник вика на денот на изборите, имаат право на глас, но имаат и право да се кандидираат сите граѓани, државјани на Република Македонија кои што имаат 18 години, што значи се доведуваме во ситуација да некому скратиме право и за гласање, меѓутоа и за кандидирање. Се да ги следат препораките на здравствените власти, затоа што сме како држава во услови на пандемија, на пандемиска криза, да ги послушаат нивните совети во оваа ситуација и на крајот да донесат едно разумно решение, почитувајќи ги законите во ситуација. Не сакам да прејудицирам дека некој размислува поинаку, меѓутоа треба да се внимава на законските одредби во изборниот законник и на уставот се разбира, за на крајот на секому му е важно кој што учествува во оваа изборна трка да има легитимен процес и никој да не го делегитимира тој процес после тоа. Што значи, не треба да се брза премногу, може да се заврши целата операција, се работи за една поголема логистичка операција, меѓутоа за се треба време. Поведена истрага за силување против косовски државјанин. Основното јавно обвинителство Кавадарци донесе наредба за спроведување истражна постапка против државјанин на Косово со престојувалиште во Росоман поради основано сомнение дека сторил кривично дело силување. Осомничениот, кој бил вработен како овчар на 2 мај во воштарник во атарот на Росоман, со употреба на сила извршил друго полово дејствие врз 17 годишно момче. Момчето, за да се одбрани, го удрило осомничениот со бокс, пошто тој се тргнал и го напуштил место. Осомничениот не е достапен на органите на прогонот, а по предлог на надлежниот јавен обвинител, судот во одсуство определи мерка притвор во трајање од 30 дена. Мерката ќе започне да се спроведува по неговото пронаоѓање и лишување од слобода. Сончево со мала до умерена облачност, ке дува умерен ветер од северозападен правец, температурата до 22 степени Целзиусови. Вие бевте на фреквенцијата на КТВ телевизија. Имајте пријатна вечер!